За 23% е зголемено препишувањето на антибиотици. Само во 2024 година биле препишани 38.000 рецепти повеќе во споредба со претходната 2023. Од Фондот за здравствено осигурување предупредуваат на зголемено користење на антибиотици во земјава и најавуваат заострени контроли врз матичните лекари. Сумамет, кој треба да биде антибиотик за последна линија на одбрана, минатата година имавме 20% зголемување во издавањето нови лекари. Минатата година го зголемивме нашето вреднување на матичните доктори. Сега очекуваме зголемена одговорност од нивна страна. Тоа значи ригорозно придржување до казнената политика доколку се надминат квотите за препишување на анксиолитици и антибиотици. Во меѓувреме, двата лекови против згрчување на крвта кои требаше да се најдат на позитивната листа во декември поради технички проблеми ќе бидат достапни од следниот месец, но првиот човек на фондот уверува дека парите ќе им бидат рефундирани на граѓаните кои ги користат овие лекови. Нема да има никакви последици за тие што овој месец го користат, ќе бидат рефундирани тие лекови, се дури не бидат ставени на позитивната листа. Веднашка после тоа планираме таблетарен антикоагулант да внесиме на позитивната листа и овој делот на антикоагуланси да го осовремениме како што доликува на нашата земја. Од фондот најавуваат и промени на цените за основниот специјалистички интернистички пакет, но првиот човек на фондот тврди дека тоа нема да има значаен ефект врз цената што ја плаќаат пациентите за партиципација. Има символично зголемување на партиципацијата, значи збориме за зголемување за 10 дена и нето ефектите за граѓаните не би требало да бидат повеќе од 10 милиони. За следната година се најавува и проширување на позитивната листа, а фокус ќе се стави на лековите за кардиоваскуларни болести кои се едни од најчестите заболувања помеѓу македонското население.